Cała wieczór bara candy, yeah. Daj gaz, gaz, bebe, daj gaz. Rozepij pamię za tym i ten. Mez gaz na kawatra i me odnesę do svemir, yeah. BMW, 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 crny interier. Slavka kao candy, yeah. Два Бона се превърнаха в истинска сензация в последните няколко години. Всяка тяхна песен се превръща в тотален хит, а почитателите им се множат лавинообразно. R&B дуото набира все повече и повече популярност не само в родната си Северна Македония, но и в България и други балкански държави. Амбицирани от успехите си, Антонио и Марио не спират да творят активно и да изненадват с нови проекти. Могат да се похвалят с колаборации с някои от най-големите звезди в Северна Македония, Сърбия, България. Заради все по-големия интерес към музиката им у нас, Два Бона бяха поканени на участие в София и Варна. По време на гостуването си тук, те се срещнаха с екипа на Balkanica Music Television, за да разкажат какво ги вдъхновява и как създават песните си. Дуото споделиха за амбициите и мечтите си, както и всичко интересно за новите си проекти, с които ще зарадват многобройните си почитатели. Сите ефтини сте кали лидо. Оди до боле, айде уик-уик-уико. Кадя ин до мидо, отровна ко Black Widow. Не верувам, што видов пали све као пиро. Ай ладна, ладна ко Аляска. Моя кенди пеше вари и одраста. Ова е Балкан. Нападени се майките. Ова е рана. Копетата на Ахиле. Лънец као Джокер. Те са млади, талантливи и всяка тяхна песен се превръща в истинска сензация. Вече са звезди в родината си, а в последно време са изключително популярни и у нас в България. Сега те са тук на гости за първи път в Balkanica Music Television. Много съм щастлива да посрещна при нас Два Бона. Здравейте, момчета! Здраво, как сте? Хвала ти за убавите зборови. Как сте? Супер. Добри, отпад. Отпад, директно, да. Е, така е, така е. Тази вечер имате голямо участие в София, а след това заминавате и за Варна. Как ви се отрази цялата тази работа с пандемията при вас? Дори мерките бяха по-строги, ама не знам как ще прозвучи, ама при вас като че ли беше с положителен знак цялата работа, доколкото може да има нещо положително в това. Вие направихте 3 супер хита, стартирахте годината с Кенди и после Главолуда с Сладка Аристика, сега и Юг с... Е, как? Браво. След това и с Тайзи Юг, изобщо 3 супер хита само за половин година, май ви се отрази доста добре. Па се трудиме да издржиме највеќе што можеме во оваа пандемија, затоа што мислам дека музичката индустрија е најпогодена во оваа пандемија. Па сега ќе видиме, работиме, се трудиме, имаме спремено многу проекти, многу албуми, т.е. да, имаме 2 албуми спремно. И чекаме да се стиши ситуацијава за да продолжиме да ги извадиме сите наши песни и да направиме голем бум в България, в Македония и на Балканата. Така е. Всъщност вие последните 4-5 години добихте по-широка популярност, но сте група от повече от 10 години. Как се събрахте? Па мислам дека ова веќе ни е 11 или 12 година влага како што работиме. Да, али искрено нас не успеа причата пред 3 години, не пред 5. Ова е веќе трета година. После толку многу работа ете бидна и интересен факт е што после коронава ние првиот настап го имаме токму во Софија. Прво участвие ни е во Софија. Така да се радуваме и сме благодарни за тоа, не сме очекувале дека ќе стигнеме. Да, рода ви е на късмет, да имате още много. Защото имате наистина страшно много фенове во България. Мило ни е много. Много ни е драго за тоа. Та как се събрахте? Двамата как станахте, да, група? Ние сме другари от 6 години. Значи от 6 години сме... От деца? Да, буквално сме другари. Веки имаме по 27, значи 21 година се дружиме. И... Кога 8 отделение бевме? 14 години, да. Ни беше първата песна заедничка. И до ден денеска продолживме да работиме. Прво се викавме на друго име, имавме на групата. Така како ще идевме по менеджерот наш, ни беше кум. Не, кръсти Два Бона. Защо Два Бона? Па, валя, много сакаме пари. Да, требаше да бидеме Куни Тони, ама... Он дойде со идеја, ако зашто не бидете бенд, поедноставно е за свој, ние ако зашто да не. Шот а Бона е пара, 1000, както при нас, нали? Да. Следва 2000. Да, валя, да. Това беше извадок од наш текст во една песна. Ага. И менеджерот наш, кога е слушал песната, го извадил тоа како Два Бона, Два Бона и... Ясно. Да. А добре, вие като сте двама, има ли някой от вас, който доминира над другия, който е шефа на групата? Не.
секогаш гледаме да има компромис меѓу нас двајца. И ако не е некојаш управо, знам да покјутам, или јас ако не сум управо, и он да има компромис. Ипак сме другари 20 години. Не влеговме, не се сдруживме со музикава, него се сдруживме пред да знаеме дека ќе бидеме музичари. Нека биде што биде тој ветар, ме носи, ме носи, ме носи на југ. Ми кажа чувај се сине, ко тебе ке немам, ке немам, ке немам ја друг. Рани се отворени, за тие пари крвави. А как создавате музиката си? Първо пишете текст или бита или мелодијата, защото вие правите всичко. Нема право. Све зависи од моментот, знаеш. Пола песни ние ги намени напишано, нали си? Имаме буквално некои песни се напишани во хотел после диско. Имаш участие, идеш во хотел. И... Имаш и песни каде што ти се работа и ти се мора да седнеш и да го изработиш тоа. И тоа секогаш испаѓа дека не ти е по кеф, ама кога ти е нешто по кеф и има енергија, тогаш нема потреба лист да имаш, човече, ни телефон, ни ништо. Достано влагаш у комара, доволно е половина час да се заглавиш, имаш готова песна. Барем кај нас така функционирало. Всичко може да ви инспирира, да ви вдохновува. Да, не мора да имаме секогаш инспирација. Разбира се. Да. Некогаш самата музика ти инспирира, ти отвара чакри што никогаш не си замислил дека ги имаш у глава. Го сфативме како работа едноставно и нема потреба да сум инспиративен дента. Буквално идам у студио, пуштам музика, се гасам од светот и правам текст. А вие имате много колаборации с ваши колеги от Северна Македония, с Сладкаристика, с Тайзи, сега с други колеги. Има ли някой още от музикалната сцена у вас, когато искате да направите колаборации? Може би не сега, а по-натам. Да, да. Това са сите, що сме сакали, сме направили. Правили, да. Може би, ако збориме за изведувачи од цела балканска сцена, тогаш да дефинитивно има со некој што да, сакале да соработуваме. Македонија буквално со сите. А с кого искате од Балканите друг, с когото до сега не сте работили? Има многу квалитетни артисти. Ја искрено би работил само со Сенидо. Она, Сенидо. Ако би бирал еден артист, тоа би било Сенидо. Да. А имате и колаборации с български артисти, с Криско, да, с Марсо и Бобката. Марсо. А има ли нещо ново, с което ще ни изненадате, някой друг българо-македонски дует? Па, спремаме някои ствари. Не е уште сигурно, официално за да обявиме, да, за да кажеме, али мислам дека има доста ствари, да, 100%. А това, което ми прави впечатление, че повечето колаборации, които правите, даже всичките, са все с артисти, така R&B артисти. Мисли ли сте да експериментирате, да направите колаборации с артист от изпълнител от друг стил? Толку му сега тоа ќе се деси со сръбски изведувач. Много популарен, нема потреба да откриваме сега, пошто ми интересира реакцијата каква ќе биде, која ќе искочи. Али да, тоа е од супротна насока од тоа што го правиме ние, каде што ние се прилагодуваме на нешто. Али така, пак да... се најдовме на плакот, што се вика. Да, тоа за музиката нема граници, да. Сметка. Хубавата музика си е хубава музика, така, без значение. А мислили ли сте да направите песен за, ако не за световния, за европейския пазар, поне на английски, може би? Па, имаме валум од неколку трап песни, каде што се со малку интернационални зборчиња, поготово во рефренот. Дори имам една песна што цел рефрен е на англиски. Случајно. Да. Па ете, може баш таа песна ќе биде за тој пазар. Да, зашто пак не? Да. Крајна сметка, света веќе е отворен за всички, пак и все повеќе балкански артисти имат успехи на европејскиот пазар. Така че јазикот веќе не е бариера за музиката и тоа е супер. В вашите песни, поне аз съм останала с такова впечатление, доста често пеете за емиграцията, да кажем, която ние хората от Балканите разбираме много добре, когато сме принудени да заминем в чужбина, за да живеем по-добре, да изкарваме повече пари. Да. Защо ви интересува толкова тази тема? Затоа што не знам кај вас каква е ситуацијата, али кај нас има доста македонци што се... Също. Да, тоа е реалната прича, е тоа, реалната слика. Наши најдобри пријатели, другари, се во странство отидени исто.
И плюс има многу луѓе од диаспората кои сакаат да слушаат таква музика. Знаеш, да. Они се соживуваат со тоа. Ние што го прикажуваме. Знаеме колку им е тешко. Да. Не е секогаш лесно да си таму. А вие ако можехте да избирате да живеете на друго място, бихте ли отишли в някоја друга страна или? Па ако не беше ова со музика, сигурно би бил некаде. Да не се десеше. Мислам дека јас и он не сме луѓе кои би се задоволиле со малце, освен со многу. Така да сигурно нешто. 100% да не беше музика, би бил некаде. Да, вие сте още младите, вие разбира се имате възможност те прво да го направите. То не е казало, че точно сега трябва да се случи. Интересно ми е за какво още мечтаете? Какво още желаете да ви се случи така в професионален план, тъй като... Голема кариера в Европа. Дай Боже и светска. Дай Боже. Да, сите целиме кон тоа. Мислам... Знаеш, више на Балканов, мислам дека има артисти што излагаат во Европа, зашто да не и ние. Да, зашто не. Но може би все пак, не знам, езикът може би е някаква спирка. Па, има простор за компромис да направиш у музиката и у јазикот, така да ако тоа е цената да се смени јазикот или нешто, мислам, why not, јас осекам слободно да пеам на било кој јазик, не ми смета. Зашто да не, која вадам и на македонски, зашто да не искористам и бугарска, и бугарски збор, и српски збор, па на крај крајава и цел текст, ако тоа е цената за да направам нешто што е вау. А какво друго обичате да правите в свободното си време? Хобита? Искрено бачкаме највише. Да, това знам, би... што имате за два албума, песни? Да. Цело време сме во студио, ако го сме дома и кога имаме слободно време, може гейминг. Ова вече бара кенди, е. Дай газ, газ, бебе, дай газ, а се пипаме за темите. Мес газ на каватра, ти ме однесе до свемир, е. А важно ли е това с албумите, защото в днешно време не се купуват толкова па не, албуми? Па не, няма да ги, нема да ги да обадиме како албум, него сингл по сингл. Значи ние пред се го не, правиме за нас да, албумот. Не би направиле CD да продаваме, да. Него тоа би било албумот на Spotify, на дигитални платформи. Так, каде што дека... сакаме да покажеме што сме ние у свари, у што сме најдобри. А вие сте млади хора, прекарвате ли многу време в социјалните медии? Па мораме, тоа ни е работа. Да, мора да се прилагодиме. Това ли е најважното нешто за искрено, един артист? Искрено, не се снаоѓаме баш најдобро во социјалните мрежи. Защото някои, според някои, това е најважното нешто за успеха на един съвременен артист. Не, значи, фоловерс на Инстаграм не купуваат карти од диско. Не полни диско, фоловерс на Инстаграм. Е... Карти од диско купува музика, било тоа и ќе остане така. Да. Тоа е добар начин за промоција. Пример, ние сме приметили луѓе што имаат премногу фоловерс и ме многу полесно да направат 1 милион у еден ден. Што е логично. И после тоа стануваат на тој милион. Не иде песната понатака 2-3. Ако не е добра песната, ако песната пройде добро, тоа може и да отиде многу. Добро, да. Това ли е най-важното, да имаш добри песни, за да успееш? Да. Иако многу е битно да си добар на социјалните мрежи, сварно е битно, али најбитно е мислам дека музиката. И да е од љубов. Не за пари. Казвате, че парите не са толкова важни, защото в R&B песните много често парите са много експлоатирана тема. И ми казваме дека парите се може би най-потребното средство за еден човек, како би имал, да не кажам помалце, него полесни проблеми в животот, кога би имал повише пари. Али ако се бавиш со музика и тебе целта ти е пари, мислам дека тука многу кочници можеш да се ставиш у кариера. Факт е дека кога сакаш, кога бркаш пари, потешко доаѓаат. Кога не ги мислиш, полесно доаѓаат. Мислам тоа е некоја наша филозофија, не знам дали е точно. И сигурно е така, и ако правиш нешто с любов както го правите, мора вие да хората го усещат. Го препознаваат, така е. Така си мисля аз и затова има успех. Имате много фенове на Балканите. Кажете им нещо, какво искате да им кажете, обарете се към тях от ефира на Балканика Music Television. Най-битно е све да бидат свои. Да бидат свои. Да го прават тоа што го сакаат, да си ги следат соништата и да работат на нив секој ден, секој ден, како што правевме и ние. И ден денес го правиме тоа. Уште едно извинување на сите, дајаме заради тоа што ни имавме ветено албум за оваа година, кој е невозможно да се направи така како што сакаме ние ради оваа ситуација, едноставно све тоа многу кошта и ние сакаме да изгледа на високо ниво, зашто е пред се за нас, со љубов правено, па после тоа за другите и за бизнес и за сме натака. Така да се надевам у 2022 ќе биде.
Па може и на крај на ова. Може и на крај на ова. А може ке почнеме лето една по една. Да. Очакваме сте търпение вашите нови песни и надявам се, че това няма да е последната ни среща. Много ви благодаря и успехи ви пожелавам. Половина поканата. Си.